Еве последниот камион кој што беше донесен ланската година се е завршено, мислам се е донесено. Беше негде 20 декември. Датум и рок кој што не дозволив беше со договорот, но заради поплаките од пензионерите се кај вас, а не кај превозниците. Точно, поплаките затоа што с пензионерите својата рата ја плаќаат и дрвата ги плаќаат во здружењето на пензионери. Имавме ситуации негде 70-тина пензионери си ги повлекоа парите. Ние му и дадовме парите. Секој кој што сака може да си ги врати парите во секој момент, не е тоа проблем. И откривте зошто е таквиот однос на превозниците? Е, па сега зошто? Па сега зошто? Како да ви кажам, имаат проблеми тие, не да немаат проблем, имаат проблем со сеча, со дотурот на дрвото до камионите и така натаму, и тој е голем проблем. Ние, како здружение, во однос на шумските предпријатија, бидејќи купувавме дрва за пензионерите преку Кемак Чалан Битола, преку Преспа дрво од Ресен и Бигла Демир Хисар, ние тоа што беше од договорот го исполнувавме према шумските предпријатија, дури согласно договорот 20% од вкупниот фонд на дрва кој што треба да му се обезбедат на пензионерите од страна на шумските предпријатија, 20% ние ги авансиравме. Во овој период, да кажам сега, кога нити се сечи дрво, нити се носи и така натаму, така. И која му беше нивната работа на тие шумски предпријатија и зошто каснеат толку, јас знам дека не сме само ние пензионерите кои што се греат на дрва. И други вработени и така натаму, ти шумските предпријатија носат дрва и за граѓаните. Период, не само преку вашето здружение, туку и други од друго место кој што се начуваат, има некаков проблем со тоа огревно дрво. Да, ние ланската година баравме 8000 кубни метра, негде околу 11000 просторни метра, ни одобрија национални шуми 7000. И требаше 7000 тие метра кубни и така натаму да ги распоредиме на една бројка огромна, како што споменав колка е бројката на пензионери, но сепак, ево, направивме некој напор и се надевам дека ево, ако дојдат понеделник и вторник, како што кажа, дека ќе најдиме решение пензионерите оваа година за зимската сезона, значи крајот на оваа година, да ги добијат дрвата и ќе бараме стрикно исполнување на договорот до датумот кога што тој ќе биде утврден.